Потекнувам од мал град на истокот, каде никогаш не сум размислувал за влијанието на религијата врз бизнисот. Веројатно поради тоа што и средината била исклучиво христијанска. Со годините во Скопје се навикнав на новата реалност. Но предрасудите со кои секојдневно се среќавам ме поттекнуваат во потрага по одговори. Дали верската различност на вистина може да биде причина да изберете кој дуќан ќе го заобиколите? Нема ден во кој на еден или на друг начин нема да поминете покрај или да влезете во продавница да купите нешто. Влегувате, пазарувате и заминувате. Дали изборот каде ќе влезете ви го одредува религиската припадност на продавачот? Следејќи ги честите предрасуди и стравови за религиски различните од себе, сакам да знам какво место има религијата во бизнисот. Првото место кое ми доаѓа на ум е стариот Скопски пазар. Таму сигурно има христијани и муслимани од кои можам да извлечам некои одговори. Многу муслимани купуваат од кај нас. Се зема човек, кој ќе ќе дојде си пазар и се оди. Работава нема врска со нацијава или со верата, значи. Буквално не гледаме, овде ми е друго. Јас буквално сум овде албанец, муслиман, ама не гледам тоа. И никој не гледа тоа. Еве ги тука до мене се, јас живеам колку години со нив и си помагаме еден на друг. А омразата повеќе работи кај нас сега, а не човечноста. Изгубени сме ние од верата, далеко сме од Бога. Политичарите ни го наметнаа тоа злато. Не ние, политичарите. Ја имам доверба на граѓаните. Вика немам пари, земи роба, носи, други ден ми носат парите. Многу поверење има, ама се знаеме ми сме стари комши. Ако земе повеќе, им попуштаме и така. А муслиманите не купуваат кило-две. Ако дојде, ќе земе 5 кила компир, 10 кила, 3 кила краставици, тогаш попуштаме малку. Муштериите гледат довербата значи во услугата. Не гледат довербата во нацијата или во верата. Сака? Кило ќе земам кило, така? Да, још кило. Уште пола. Пола веќе ќе дам. Овој пензионер и денеска дојде да купи спанаќ. И тоа повторно кај истиот продавач. Не може на автобус да влезеш. Седи дома нема пари. Ако кило сол ќе искочи. Дозна дека продавачот е муслиман, а купувачот христијанин. И со години изградиле заедничка доверба. Пазарувам од него почнеш, не? Пошто имам доверба и што роба земам добро. Ама добра роба. Добра роба, види. Најдов многу такви примери. Тие ми потврдија дека и за муштериите не е важна верската определба на продавачите. Овде има една тезга понатамо, кај што исклучиво од нив купувам, затоа што они ми даваат кеса и бира, а не да дозволуваат сите да се бира. И сега, кога има една роба, еден артикал на 15 тезги, ќе идам таму кај што можам да бира. Таа тезга се муслимани, ме саќате? Некои од нив дури ми забележаа на мојата упорност да дознаам дали различната верска определба им представува проблем. Тие ми се и пријатели, се дружиме со нив, се нодиме како. Како проблем да ми прави. Овде гледам дека пазарџиите не само што не ги делат муштериите по нивната верска определба, туку тие заеднички делат многу проблеми кои од сосема други аспекти им го отежнуваат бизнисот. Маркетите се полни со зеленчук едно. Второ, на улица.
Ние плаќаме тезги тука. Сега ќе видите кој ќе излезете на улица, полна е улицата со продавачи. На големите маркети скоро се унишија. Тие работат со 100% со загуба, само да ги приличат за други работи муштериите, а не за да заработат на зеленчега. Тие нема 100%, да гледам каква роба јадат. На ваква роба нема тие никош. Стават муслима, тоа не е ништо проблем. Проблем големите риби не јадат. Тие големи риби не газат и вака ни прават. Големите риби. И сме мали риби. Ќе отвори цел маркет, ќе донесе банана директно оно тамо, што е јак е тој. И ќе ми пушти цена, мене ќе ме гази. Мора да соработуваме, мора да живееме. Мене не ми смета дали е албанка, дали е ромка, дали е нешто друго. Да бидеме луѓе. Велат на пазар секогаш ќе најдете нешто што ќе ви користи или ќе ви изненади. Еве ја сликата што мене ми изненади. Муслиман продава боја за великденски јајца. Па што да правиме? За парче веб. Да видиме кој динар. Така ли бе, шерифе? Пазарот е вистинското место каде најлесно може да се согледа реалноста, да се види функционалноста на едно општество. Јас верувам на искреноста на овие луѓе во тоа што го зборуваат. Тоа се гледа од нивната љубезност да ве убедат да купите од нивната тезга. Сум читал дека ова што е слика на пазарот, всушност било еден белег на Скопје низ историјата. Сепак, тоа сакам да го проверам од некој кој може низ примери да ми го раскаже. Тоа мора да го знае Данило Коцески, хроничар на скопските приказни. Јас можам да ви кажам многу примери од старата скопска чаршија, од занаетите, каде што мајстори имало кои биле многу ценети, без оглед на која етничка припадност тие биле. Например, добар мајстор кројач, добар мајстор од папуџискиот занает, добар мајстор од некоја задруга која работи во чаршијата, кој ќе се појавил на скопската калдарма, кој ќе се појавил во чаршијата, сите застанувале, го поздравувале, му симнувале шапка. Дали е тоа мајстор Ибраим, дали е мајстор Јусуф, дали е мајстор Мирко, дали е некој од кој било да е. Значи, во бизнисот и воопшто во животот, прво било и основно да се биде добар мајстор и второ да се направи добар производ. Добриот мајстор е поврзан со добриот производ. Така да етникумите кои живееле некогаш, а и денес, и на тој простор, во Старо Скопје, особено во старата чаршија, значело да се биде нај-нај. И затоа има една максима многу позната. Добриот глас за добриот мајстор надалеку се слуша. Данило не би бил вистински хроничар на скопскиот живот ако не ми открие некоја нова, досега непозната приказна. Вели токму за оваа емисија сакал неизе да ја сподели. Да кажам еден пример кој е малку познат. Го слушав внимателно во секој збор. Скопските еснафи и занаечии, освен што се почитувале во самиот занает и биле меѓуетнички измешани, тие заеднички се дружеле. Не знам дали ви е познат еден куриозитетен податок, дека секој еснав имал своја слава. И, например, најголем еснав во чаршијата бил папуџискиот. И тој имал најголема слава. И сега што се случувало? Преку летото на својата слава папуџиите оделе во нерези. И има еден запис во кој се вели: кога беше папуџиската слава, сите се собираа во нерези. И таму доаѓаа и оџата и попот. Значи, таму се собираат од сите еснафи, од сите етникуми и таму во нерези ја прославувале таа слава. Чираците, видите еден податок кој не го знаете сигурно. Чираците во чаршија и калфите кои доаѓале од страна на Скопје, живееле на едно место. Било да се турци, албанци, од другите националности, роми и така натаму, они во чаршија имаат специјална зграда во која преспивале и утредента сабајле оделе на работа.
Скопје имало убави приказни, но минатото останува бележник за спомените. Мене ме радува минатото, но ме интересира сегашност. Сосема случајно пред една година ги запознав и од тогаш ги користам нивните услуги. Тие се муслимани и работат во христијанска средина. Здраво, Хусен, како си? Добар? Како си, добар? Арно, разрешено. Ќе поразговарам со нив, а и така имам потреба од следување на мојата фризура. Како беше? Класика? Класика. Да. Стандард. Стандардно. Голем дел од уштериите, меѓу нив сум и јас, кои се христијани, доаѓаат често. Доаѓаат. Све доаѓаат. Како функционирате? Све си функционира нормално. Колку сте задоволен од соработката? Соработката све е окей. Све си е супер, све си е нормално. Никој не гледа на тоа. Не ова е занает. Колку тебе ти е, например, значајно важно бизнисот е да е врзан со една религија или... Нема врска бизнис со религија. Ова е само бизнис. Задоволни се твоите муштери? Презадоволни се. Ти од нив? И јас сум презадоволен. Више со години не еден ден. Значи станува збор за стандардна доверба меѓу стекната меѓу Да, вас имам и- луѓе што ги шамуш од првиот ден, 13-14 години муштери ми се. Денеска уште се функционира нормално. Никој никогаш ништо не ти спомнал за тоа што да речеме си муслиман или... Не, нема врска. Ја ше од детето, кога 14 години сум му капишче. Никогаш не сум имал никаков проблем со никого. Ние со нив, ние со мене. Пошто ние сме занаечи. Занаетот не познава религија, не Не познава ништо. Да. Само работи си поштено. Поштува работа, поштува ги луѓето, ништо нема пречки. Ми имаме луѓе од амбасади, од бугарска амбасада, од америчка амбасада. Као клиенти? Као клиенти. Тоа све си доаѓаат нормално. Од боснска амбасада, од германска амбасада доаѓаат. Доаѓаат рекоментарите на Вардар, што се, Душе Бајер, шпанска ден престација, што се, Алекс. Хусин ми напомна дека во својот тим би сакал да вклучи и христијанин. Тоа за сега не му успева. Веројатно и поради тоа што младите ретко се одлучуваат професионално да се насочуваат кон занаетските работи. Учат ли младите занает? Учат. Не е како што порано, али учат. Како се гради доверба меѓу луѓето? Ова е поштовање и квалитетна работа. Само тоа е битно. Да имаш насмеан да си со луѓето. Да се чувствуваат као свој. Да се чувствуваат како дома тука. Тоа е најбитно. Значи кога да е тука да ужива, да се осеќа како дома да е, не да бега, рече леле кај ќе идам се. Ова кога се осеќа дома, ќе дојде ќе седи пола саат, пошто му убаво. Ама тоа бива само со насмех, кај се добар печек. Така е. Дали е све окей? Супер, да. Дали сакате нешто пократко или добро е вака? Мене ми изгледа окей, ти си... Изгледа окей. Ти си главни. Супер. Мислам дека окей, ама пак вас да ја прашам дужински дали треба малце пократко или доволна е дужината? Па мислам да. Само тоа. Значи, тоа е најбитно за нас, да се задоволен и да збора дека биле причекани добро и се задоволни клиенти. Тоа е најдобро за нас тука. И правиме све за тоа да го постигнеме. И фала Богу све се постигнато, све се е нормално. Добре? Супер, фала ти. На здравје. Си здрав и жив? Фала ти. Ете Да, се да разчистиме. треба. Поголите? Фала ти, Хусин. Фала и на Поздрав, вас. се гледаме. Чао, Чао. Поздрав, фала ви. Јас сум задоволен од нивната работа. И не ми е важна нивната верска определба. Слушнав и како тие функционираат. Тоа некако се вклопува во приказните од минатото што Коцевски ми ги раскажа. Но дали се тоа само исклучоци? Јас ја сакам сликата како денеска стојат работите. Дилемата дали верската различност е причина да се изгради доверба за бизнис партнерство се уште ми е отворена. Ќе се обидам дел од нејзе да затворам со Алберт Муслио. И сега е нормално, не е дека некој го бира берберот, испитувајќи го која вероисповест е или дали е јак верник или не е јак верник. Традиционално некои занаети
например, во помалите градови биле одржувани или промовирани од турската заедница и не верувам дека во мојот гостиар, например, имале резерви, било албанци, било македонци, независно од нивна вероисповест, да одат кај еден бербер. Многу мислам дека побитно им било како тој бербер шиша, отколку што од која вероисповест е. Прво, општеството не е толку изразено религиозно за да има големи предрасуди на верска основа кога е бизнисот во прашање. Секако дека има предрасуди на две страни кои не се познаваат доволно, во такви случаи секако дека има предрасуди, затоа што целото општество и целиот дискурс општествен е така наместен да ги тие разлики промовира и најповеќе во политичка смисла, и тоа секако дека влијае и во секојдневниот живот. Но во суштина мислам дека такви предрасуди не се многу изразени и не влијаат реално врз прајањето бизнис. Можеби во источните, бившите комунистички држави, верата која е во подем и која се труди да го етаблира своето место, кое нели за време на комунистичкиот режим било изгубено, се труди да ги импонира тие верски карактеристики и да тие влијаат во општествата, но во суштина во западниот дел на Европа верата не е таа која влијае многу врз односите. Пак ќе кажам, во потрадиционални делови на таа западна Европа секако дека имаме по друг начин на организирање на бизнисот. Вие имате и во големите европски метрополи, Париз, Лондон, Рим и така натаму, делови кои што се повеќе составени од емигранти, па они се гетоизирани и они секако дека својот бизнис го организираат малце по-нетрадиционално во однос на другите бизниси, но во суштина не е верата таа која им влијае многу во секојдневниот живот, колку што им влијае непознатото. Од овој разговор можам да заклучам дека доверба има. И тоа е еден добар столб на кој може да се гради понатаму. Но јас не сум доволно убеден. Видов како функционираат муслимани во христијанска средина. А сега сакам да видам како функционираат христијани во доминантно муслиманска средина. Фатмир има стоматолошка ординација во Топанско поле. Знам дека таму работат и неколку православни стоматолози. Мислам дека ќе извлечам некои заклучоци што мене ме интересираат. А тоа е добар момент да ја проверам и состојбата на моите заби. Мене малку ми е страф, ама Нема што да се плашите. Ајде да видиме. Добро, доволно. Да, благодарам. Треба да кажам јавно нешто или... Не, ова останува тајна. Ова е... А лошо сте да работите? Не е толку лошо. Има надеж. Има надеж. Лена, кажи ми, како се одлучи да работиш во средина во која што е доминантно муслиманска, ти си христијанка? Средина каде што доминира муслиманство. Па тоа не е нешто за одлучување. Луѓето сме исти интересни, не водат. Целта е да се работи тоа што се сака. Целта е да се помогне, без разлика дали е некој муслиман, христијанин, пред се човек. Кога доаѓаат овде пациенти, бираат, лекарите ги бираат, да речеме, да прашаат дали ако е муслиманин или? Не. Може би по навика, односно, знаете, стоматологот не се менува, па се навикнуваат на еден. Во таа смисла, инаку дека би барале нешто посебно верски или национално, не. И мислиш дека има некаква врска улога религијата во кога стана збор бизнис, прашање, кога... Бизнисот не познава религија, кога што знам. Религија е пара, така. Не. Ние да продолжиме да видиме уште колку заби имам расипани, докторално ќе ви раскаже каква е Елена како лекар во средина и како пациентите муслимани ја прифаќаат. Доктор Елена работи веќе 2 години, така? Доктор Елена? Да, тука сум помалку, али искуство. Али работеше нели во близина на друга ординација што е на
може би 500 метри од нашата ординација. Значи, овде не живеат само нели муслимани. Може би не сте информирани доволно, живеат нели Добро, мешана средина. Мешана така, средина, значи без разлика. Ја не сум приметила доаѓа нели пациентка Ана, пример, ме бара мене, доаѓа нели муслиманка, нели со муслиманско име ја бара доктор Елени, доктор Сања, значи. Да. Барем јас не сум го приметила нели тој момент. Имат ли доверба луѓето едни до други? Па добро, може би оваа ординација што работи веќе 11 години, па нели веќе таа доверба е стекната. Иначе на почеток може би постоеше нели некој пациент ако дојде па нели не е информиран дека сум нели докторка со марама, па постои тој момент нели на изненадување, да, постои тој момент на изненадување, но отпосле ја мислам дека ако професионално се извршува својата работа нема никакви проблеми. Значи пак ќе се дојде, пак ќе закаже термин. Добро. Ќе работим уште? Само кажете. Да, имате за неколку интервенции тука, што може солидно да се решат. Без да бола? Па, анестезија и се фино. Безболно. А вие на крај среќни? Мене и со анестезија ќе ми боли. Не. Имаме лесна рака. Мислам дека имате предрасуди. Да. Мислите? Да. Обедена сум. Сега ќе морам пак да дојдам. Да. Овде гледам дека на Алма и на Елена малку како да им се чудни моите прашања. Тоа ме наведува на заклучокот дека бизнисот не е оптеретен со верските предрасуди. Поише е застапено предрасуда спрема стоматолозите, него ли верувате? Да. Предрасуди од друг или тип. си млада, или да, ние иначе со доктор Елена доверба по тоа дали? Да. Значи постои предрасуд од друг тип. Тоа. Иначе верувајте, ја барем не сум имала такви случаи. Верувам дека ни доктор Елена Па да, јас само еднаш ми се случи муслиман кој не сакаше женско да работи, туку сакаше докторот да работи, а не дека предразуд друг тип, тоа е друг тип, зашто си македонка, да. Не, апсолутно не е верско, туку чисто полово. Па не, мене ми има случаи, јас сакам маж стоматолог, нели, мисла дека усвари техниката во прашање не силата, нели. Што е важно за еден бизнис да функционира? Упорноста, прво знаењето, нели? Упорноста, значи упорност, пошто во нашите услови, нели, тоа е многу важно, економски, да, првенствено економски. Поддршка, значи, од најблиските, од фамилијата. Значи, иначе сам тешко може, нели, било што да. Религијското предлог е веројатно индивидуален чин на секој ако сака да има. Па да. Јас уствари сум имала предрасуди пред да почнам да работам, мислев дека нема да ме прифатат. Значи јас сум таа што имав предрасуди спрема пациентите. Мислев дека нема да ме прифатат вака? Да, значи ја бев таа што имав предрасуди, да уствари греше, значи Живе демантира времето и искуството. Па да. Значи немам никаков проблем од тој тип. Се надевам дека и така понатака ќе остане. Стоматолозите ми дадоа на вистина корисни совети, што треба да направам со моите заби. И јас верувам во нивната добра намера. Мислам дека конечно сватив дека бизнисот не познава религии. Довербата е помала кога се соработува со некој кој не се познава. Во моментот кога две страни ќе се запознаат, независно од нивното верско определување, дека соработката ќе биде добра или лоша во зависност од нивните лични искуства, а не од нивната верска припадност. Довербата меѓу луѓето било главна. И има многу поговорки за бизнисот и соработката. Да имаш чисто лице, да имаш чист образ, да работиш честно. Тоа биле основните постулати кои важеле во еден период на почеток на 20 век, на крајот на 19, но кои важат и денес. Без тоа не може. Нашето општество не е толку изразено верски определено за да тоа реално влијае врз нивната соработка. Етничкиот момент секако дека е присатен и во едно
јако политизирано општество, етничкиот момент влијае. Но во моментот кога две, условно речено, страни од два етникума или две верски заедници подобро се запознаат, мислам дека тоа повеќе влијае врз нивната соработка отколку веќе креираните предрасуди од општеството. Добар мајстор, добар бизнисмен, добар производител треба да произведе добар производ. Тој производ треба да го продадеш дома, но треба да го продадеш и надвор. И малку е познато дека нашите домашни производи се извезувале со карвани. Се тргувале со Русија, се тргувало со Босна, се тргувало со Италија и верували ли не, карвани наши оделе дури до Египет. Се носеле производи. Но битно е дека оние кои ги воделе карваните биле или муслимани, било да се турци, албанци, значи од мешан етнички состав биле дури и тие трговци кои биле зафатени и кои пасирале робата. Религијата може да има и веројатно има улога во бизнисот. Но ако таа е дел од индивидуалноста на личноста, тогаш таа е истата страна. Велат, еден човек со своји раце и со своји пари може да купи и лек и отров. Кој начин ќе го одбере? Зависи од него самиот и од нивото на изградени вредности. Кога ќе разбереме дека имаме многу заедничко и дека затоа прво треба да разговараме, тогаш на сите ќе ни биде полесно. Останете во добро. Нашата потрага по истата страна е следната сабота.